Добър ден на сите. Врз основа на член 37 од статутот на Општина Битола, свикувам седница на Комисија за урбанизам и заштита на животната средина на ден 26.6. со почеток во 12 часот. Констатирам дека има потребен кворум за работа на Комисијата и го предлагам следниот дневен ред. Точка број 1. Одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклопување на бесправните објекти изградени во КО Кравари во инна урбанистичко-планска документација КП број 181/3 КО Кравари. Точка број 2. Одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација КП број 76/1 КО Раштани. Точка број 3. Наративот на сите точки е ист, ќе ви ги прочитам само катастарските парцели, точка број 3. Ќе стигнам до тие предмети, ќе ги кажам точно. Точка број 3, КП број 27, КО Левени, точка број 4, КП број 112/1, КО Левени, точка број 5, КП број 404/9 КО Трново, точка број 6, КП број 343/1 и 343/6 КО Трново, точка број 7, КП број 977 КО Логоварди, точка број 8, КП број 693/1 КО Кажани, точка број 9, КП број 315 КО Кажани, точка број 10, КП број 742 КО Секирани, точка број 11, КП број 544/2 и 255 КО Бистрица, точка број 12, КП број 788/5 КО Крстовар, точка број 13, КП број 1037/2 КО Дихово, точка број 14, КП број 101/2 КО Жабени, точка број 15, точка број 15, одлука за утврдување на потреба за донесување урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши усогласување на намената и вклопување на бесправниот објект во идна урбанистичко-планска документација КП број 15027 КО Битола. Точка број 16, одлука за утврдување на потребата за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши усогласување на намената и вклопување на бесправниот објект во инна урбанистичко-планска документација КП број 8044 КО Битола 4. Точка број 17, одлука за утврдување на потреба за донесување на инна урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши усогласување на намената и вклопување на бесправниот објект во инна урбанистичко-планска документација КП број 16286 КО Битола 3. Точка број 18, иницијатива за дополнување на програма за уредување на градежно земјиште на Општина Битол. Предметите се тука, доставени на увид до советниците. Предлагам 10 минути пауза да ги разгледаме, па после ќе отвориме дискусија по точките. Продолжуваме со работа. Прво ќе ги разгледаме точките број 15, 16 и 17. Представник од Општината е од Оделението за урбанизам. Па, Павели Славчо, образгожини ги точките. Одлука за утврдување на потреба за донесување урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши согласување на намената и вклопување на бесправниот објект во инна урбанистичко-планска документација КП број 15027 КО Битола, КП број 8044 КО Битола 4 и КП број 16286 КО Битола 3. Вака, овде за КП што е 15027 во КО Битола 1 и 2 на улица Бошко Буха. Значи во детални урбанистички план што е на сила е предвидено изградба на објект со намена Б, комерцијални деловни намени. Значи на местото од Дуќанче некое има чак изградено куќа за живеење. Во суштина е то компатибилно едното со другото. Значи, деловни простори има, мора да има во стамбена населба,
А на местото од деловниот простор е изградена куќа моментално. А ако се вклопи во една урбанистичка документација, ќе остане куќата, нема да има можност да се направи дуќан. Али во секој случај, значи Б како намена е компатибилна во зоната А1, во било која куќа може да има одреден простор за дуќан. Значи тоа е тоа овде во овој предмет. Овде, значи во битола 4 на капе 8044. Ова е предмет надлежност на Скопје, на Министерството за транспорт и врски. Значи тука од Скопје барат да се донеси согласност за да се донеси одлука за усогласување на деталнија со намената. Значи овде имаме во зона што е за колективно домување. Тука во овој дел што е под заштита се од централно градско подрачје, никогаш нема да се направи А2 стамбена зграда. Постоечкиот објект е значи домување заедно со Б1, некоја куќа со дуќанче има изградено во зона за колективно домување со усогласување на намената, зградата ќе се избриши, а ќе остане куќите што се веќе на лице место како зона. Овде за третиот предмет на КП број 16286 кај битола 3 на Гаврило Радомир. Овде е таа цела зона на домување што е бесправно изградена. Значи овде треба сите предмети да се легализираат, бидејќи веќе и улици се реализирани и куќи се легализирани. Значи тука е предвидена изградба на два крстоите се изградени, уште два треба да има, никогаш нема да се направат тие. Значи треба да се рушат над 50 куќи. Кај на Партизанска шо е, кај пералните шо се, таја зоната цела е за колективно домување. Ова навлегува малце и во некоја пешачка патека што е предвидена во детални, ама тие две згради никогаш нема да се реализират. И тука е препорачливо, е, два се овие се реализирани, овие двата никогаш нема да се направат. Овие два се направени, овие два крстои не се направени. Ова цела зона е со индивидуално домување. Овде се пералните негде. Тука е што? Ова е Партизанска, ова е таа улицата кај Волко, внаваму е Солунска врти, ова ја заборав како се вика. Овде сите се, да речем, домување тука. Да, овде на средина. Позади. Позади. Да, да, да. Сите се тука куќи овде има 56. Овие 22, да. Овде игралиште направивме. Ова зградата нема да се реализира, ова нема да се реализира. Невозможно. Ама овде пиши во документацијата, гледав дека ова влегва во пешачка зона. Малце не, ништо. Со терасата. Да. Ништо. Ништо не. Ама, ќе знаеме ние дека ова нема. Нема, овде, значи, треба куќите да се 25% од вредноста што треба да се направи зградата, иначе нема економска исплатливост. Да може, ше ќе се направи овие. Добро, доколку има прашања или ако сакате да дадеме мала пауза, разгледајте ги, па после дадиме со прашања. Ако може малку пауза. Може малку пауза? Да, секако. 10 минути пауза. Чуваме со работа. Откако ги разгледавме точките по дневниот ред, преминуваме на гласање по истите. Ќе кажам само дека точката број 18, иницијативата на колешката советника Анастасија Трајковска, иницијатива за дополнување на програмата за уредување на градежно земјиште на општина Битола ќе биде поради оправдано отсуство на колешката ќе биде разгледана утре непосредно пред
седницата на Совет, каде што ќе ни образуваш. Значи, ќе гласаме по сите останати точки. Точка број 1. Одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат. КП број 181/3 КО Кравари, кој е заведувам да крени рака. 4 за, воздржани, против, 1 против. Точка број 2. Одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација КП број 76/1 КО Раштани, кој е за, 4 за, против, 1. Точка број 3, КП број 27, КО Олевени, кој е за, 4 за, против, воздржани, против 1. Точка број 4, КП број 112/1, КО Олевени, кој е за, 4 за, против 1. Точка број 5, КП број 404/9, КО Трнова, кој е за, 4 за, против, воздржани, против 1. Точка број 6, КП број 343/1, 343/6, КО Трново, кој е за, 4 за, против, 1. Точка број 7, КП број 977, КО Логаварди, кој е за, 4 за, против, 1. Точка број 8, КП број 693/7, КО Кажани, кој е за, 4 за, против, 1. Точка број 9, КП број 315, КО Кажани, кој е за, 4 за, против, 1. Точка број 10, КП број 742, КО Секирани, кој е за, 4 за, против, 1. Точка број 11, КП број 544/2, 255, КО Бистрица, кој е за, 4 за, против, 1. Точка број 12, КП број 788/5, КО Крстор, кој е за, 4 за, против, 1. Точка број 13, 12 се извинувам. Не, као Крстор го гласавме. Има грешка во нумерацијата на точките, ги сменав. Значи, ако видите на првата страница, 3 има два пати. Точка број 13, значи, КП број 1037/2 КО Дихово, кој е за, 4 за, против, 1. Точка број 14, КП број 101/2 КО Жабени, кој е за, 4 за, против, 1. Точка број 15, одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши усогласување на намената. КП број 15027 КО Битола, кој е за, 4 за, против, 1. Точка број 16, одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши усогласување на намената КП број 8044 КО Битола 4, кој е за, 4 за, против, 1. Точка број 17, одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши усогласување на намената КП број 16286 КО Битола 3, кој е за, 4 за, против, 1. Со тоа е затворен дневниот ред. Точката број 18 ќе разгледаме утре дополнително на комисија. Ви благодарам за присуството.